Вести на Канал 8. Добар ден. Водостопанска подружница Брегалница од Кочани ја комплетираше изработката на годишниот план за наводнување. Тој е веќе објавен и според него ќе бидат опфатени околу 9000 хектари во источниот регион, од кои најголем дел ќе бидат засејани со ориз, а остатокот со други земјоделски култури. Пред почетокот на подготвителните работи за престојната пролетна сеидба во водостопанската подружница Брегалница го завршија изготвувањето на годишниот план за наводнување и тој веќе е објавен. Со тоа на земјоделските производители им се овозможува навремено да се запознаат кои површини ќе добијат вода и со какви култури ќе можат да ги засеат. Во претпријатието велат дека нема големи промени во однос на минатогодишниот план, а документот е јавно достапен и сите заинтересирани можат да го видат на вообичаените места. Годишниот план за наводнување за 2016 година е изготвен, веќе е објавен на огласнава табла, објавен е по медиумите, по сите општини и села на битните ударни места. Со годишниот план е предвидено околу 9000 хектари за наводнување, од кои што најголемиот дел, како што знаете, околу 4900 е под ориз. Другото е под другите култури. Се надеваме дека се ќе биде во најдобар ред. Според планот, најголеми површини под ориз ќе се наводнуваат во атарот на Оризари и Кочани, каде се планирани по околу 400 хектари. Потоа во Облешево 360, во Спанчево 327, со Коларци 263, Грдовци 245 хектари и така натаму. Во меѓувреме продолжуваат активностите за чистење на речните корита и каналите за наводнување во Кочанскиот регион. Гоцев вели дека се ангажирани 4 градежни машини, а во наредниот период се очекуваат уште неколку. Ние настапивме на терен веќе со чистење на каналите. Имаме неколку механизации машини на терен. Една е во Чешиново Облешево, во тој дел, другите се во Оризари. Очекуваме други машини да ни стигнат во секој момент. Тоа значи недела 2 до крајот на месецот би требало да се идат веќе тие на терен. И се, ако треба да биде како што треба да биде, ќе ја фатиме сезоната, се надеваме во најдобар ред. За сега состојбата во акумулациите од хидросистемот Брегалница е стабилна. Дотокот на вода е вообичаен за овој период од годината, што ветува целосно реализирање на планот за наводнување. Земјоделците да добијат поевтина нафта за 50% за извршување на подготвителните работи во земјоделството пред предстојните сеидбени активности. Таков е новиот предлог за измени во Законот за земјоделство, доставен до парламентот, со што треба да се намалат трошоците за производство и земјоделските производи да бидат поконкурентни на пазарите. Нова поволност за земјоделците се предлага со измените во постојниот Закон за земјоделство и рурален развој, со што би требало да им се обезбеди поевтина нафта како еден од основните енергенси во производството. Предлогот за дополнување на законските одредби веќе е поднесен до парламентот од страна на група пратеници од опозицијата и деновиве тој ќе влезе во процедура. Со измените се предвидува земјоделците да добиваат за 50% поевтина нафта од постојната пазарна цена. Според направената анализа, за оваа мерка од буџетот на државата треба да се издвојат средства во висина од околу 6.200.000 евра за една година. Во предлогот стои дека условите и начинот за реализација на мерката ќе бидат пропишани со уредба во која ќе биде определено горивото да се користи исклучиво за обработка на земјоделските површини. Производителите од Кочанскиот регион ја оценуваат мерката како поволна, иако се сомневаат оти предлогот ќе биде прифатен и ќе се спроведе како што треба. Се е убаво што ќе се помогне на земјоделството. Се е убаво, ептен убаво е. Ама не знам како ќе се спроведе тоа. Видиш дека тешко оде со закони, се тешко оде. Добро, ама дали ќе направат тоа? За сите, не да викам за големите фирми тоа се прави, за малите не доаѓа до него. Тоа е сепак една поддршка за земјоделците што ќе ги намали трошоците во производството на нивните производи. Мислам дека е добро од државата што ги презима тие мерки, така да би требало земјоделците да бидат благодарни. Сегашната состојба во земјоделското производство ја наметнува потребата од воведување субвенционирано гориво за обработка на површините, со што ќе се овозможи земјоделците да имаат конкурентно земјоделско производство. Скапите репроматеријали, ниските откупни цени, нередовната исплата на субвенциите, како и се уште неплатените земјоделски производи, ги доведува во незавидна ситуација. Цената на горивата е една од најголемите причини за неконкурентноста на македонските земјоделски производи наспроти оние од увоз, бидејќи владите на земите од регионот и од Европската унија ја спроведуваат оваа мерка што предвидува 50% субвенционирано гориво.
доколку мнозинството во парламентот го прифати предложеното дополнување во Законот за земјоделство, ќе се овозможи субвенционираното гориво да се добива во зависност од површината на обработливото земјиште, со право на користење за 2 обработувања на иста површина. Во Виница има голем интерес за проектот Купи куќа за млади. 3 парцели за типски населби нуди општина Виница, од кои дел се урбанизирани, а за дел урбанизацијата ќе ја спроведува Министерството за транспорт и врски. Општина Виница до Министерството за транспорт и врски достави 3 локации како предлог за типски населби, од кои дел се опфатени во урбанистичкиот план на општината, а дел не. Салиова ливода, Падарница и Блажева падина се местата кои според градоначалникот Дончев можат да понудат дури 180 парцели за продажба. Општина Виница ќе понуди 3 можни локации кои што во иднина треба да се парциализираат и овде да понудиме плацеви за продажба по овој проект. Купната површина на овие 3 локации е 8,3 хектари и овде би можеле да се парциализираат некаде околу 180 плацеви. Првата локација е на место викано Салиова ливада и овде површината е 3,7 хектари. Втората локација е на место викано Блажева падина на површина од 2,4 хектари. И третата локација се наоѓа во генералниот урбанистички план на површина од 2,2 хектари. Значи овде е изготвен детален урбанистички план, парцелите се веќе парциализирани, така да веднаш може да се изврши и продажба на овие плацеви. Очекуваме Министерството за транспорт и врски во наредниот период до крајот на оваа година да ги изготви урбанистичките планови и да бидат подготвени за продажба. Локациите понатаму треба да ги одобри Министерството, затоа што државата ќе финансира урбанизацијата на понудените места, како и изградба на пат, водовод и канализација, а општината е должна да ги понуди на продажба по цена од евро за метар квадратен. Според проекцијата на надлежните институции, сите процедури треба да се комплетираат во втората половина од годинава, а со тоа да почне изградбата во типските населби. Дополнително, државата за граѓаните обезбеди бесплатни проекти за куќа, што представува дополнителна заштеда, а понудени се типски куќи со различна квадратура. Во Виница интересот за проектот Купи куќа, купи стан е изненадувачки. Во канцеларијата на управата за имотно-правни работи досега информација побарале 100 млади лица. Понудени се 2 опции – субвенционирана рата или субвенционирано учество. Преку првиот модел, за кој постои многу поголем интерес во Виница, финансиската подршка од државата изнесува 11 години. 8 години се покриваат 80% од трошоците, во следните 3 половина од трошоците, односно главница и камата, за кредит до 50.000 евра. Нешто послаб е интересот за вториот модел субвенција на учество. Инаку, кредитот треба да се земе на период од најмалку 20 години, со можност за отплата по 12-тата година. Додека трае државната помош, куќата не смее да се отуѓува, а услов е лицето да нема подигнато друг стамбен кредит. Услов е апликантот да биде на возраст до 35 или со наполнети 35 години. Во општина Кочани во рамки на владиниот проект Купи куќа за млади се обезбедени 100 локации за индивидуална градба во локалитетот Дрчевик. Овие 100 парцели, информираше денеска градоначалникот Радко Димитровски, се урбанизирани целосно, со различна големина и се со решена инфраструктура. Доколку интересот биде зголемен, најави, ќе се направи урбанизација и на дополнителниот простор на оваа локација. Интересот е над очекувањата. За 2 недели канцеларијата ја посетиле над 200 лица кои се интересирале за овој проект, од кои најголемиот дел се млади брачни парови, но и млади кои планираат да стапат во брак и да го решат своето стамбено прашање, изјави градоначалникот на Кочани Радко Димитровски. Општина Кочани годинава планира да го расчистува патот до планинското село Главовица, зашто предвидува од буџетот да издвои околу 3.500 евра. Јавниот тендер за избор на изведувач на работите е веќе објавен и трае до 19 овој месец. Над 210.000 денари планира да потроши општина Кочани за прочистување и порамнување на земениот пат во Рицко-планинскиот регион што води кон селото Главовица. Се работи за редовна годишна активност со која се обезбедува проводност на земениот коловоз до тешко пристапните и оддалечени мала на ова село.
Според предмерот во техничката спецификација, предвидено е да се прочисти пат во должина до 50 км. Јавниот тендер за избор на изведувач е веќе објавен и трае до 19 февруари. Градежните работи ќе се изведуваат сукцесивно согласно потребите на терен. За сите зацртани задачи изготвена и предмер пресметка согласно програмата за уредување на просторот во руралните подрачја за 2016 година. Инаку, оваа активност ќе се реализира поодделно од претходно објавениот тендер за обезбедување проодност на земјините коловози до тешко пристапните и оддалечени места на територијата на општината во должина до 30 км. Претходно за оваа намена, општината предвиде да се потрошат 3.100.000 денари. Во рамки на редовните партиски активности, партијата Демократски сојуз ќе организира трибина во Кочани на тема Промени, правда, прогрес, што ќе се одржи во мултикултурниот центар. Трибината ќе се одржи в сабота 13 февруари со почеток од 13 часот, а на неја ќе зборува Павле Трајанов, председател на Демократски сојуз. Настанот е отворен за сите заинтересирани граѓани кои ќе можат да коментираат, да даваат сугестии и да поставуваат прашања во врска со актуелните политички случувања во Македонија и регионот. Инаку, од неодамна општинската организација на Демократски сојуз од Кочани има нови простории. Штабот на партијата е сместен во објект на улицата Гоце Делчев, во комплексот Дуќани на мостот спроти градскиот пазар и се најавува дека во наредниот период ќе биде постојано отворен во попладневните часови и граѓаните ќе можат да се запознаат со програмските определби на партијата. Изложба на дела од 13-та меѓународна ликовна колонија Карпин од 2015 во Домот на културата Тоша Арсов Винница. Дела сликаа познати уметници од Србија, Бугарија, Украина, Босна и Херцеговина и Македонија. За љубителите на уметноста во Винница, во изложбениот салон на Домот на културата Тоша Арсов, изложени се дела од меѓународната ликовна колонија Карпин од 2015. Традиционално повеќе од една деценија се изложуваат делата од оваа ликовна колонија, во која учествуваат уметници од Србија, Бугарија, Украина, Босна и Херцеговина и Македонија и насликаат 30 дела, од кои 24 се изложени во Винничкиот дом на култура. Делата се работени во комбинирани техники, акрил на платно и масло на платно. Скоро неколку години уназад, освен она што иде за 11 ноември во Куманово за денот на ослободување, значи тамо е првото отварање на изложба од слики од колонија, после тоа веќе традиционално новата, да не кажам, изложба у нова година ја почнуваме од Виница. Така и ова година, значи тргнуваме од Виница, караванот па негде до 4 до 5 града, значи Кочани ни е тука, Свети Николе, Кавадарци оваа година сакаме да отидеме, затоа што имаме и уметник од Кавадарци, Велес, и тука би ја затвориле. Граѓаните на општина Виница и во наредните месеци може да очекуваат богата програма што ќе ја понуди Домот на културата Тошо Арсов. Се радуваме што фестивалот на Виница веројатно се влезе во главната програма на фестивали поддржана од Министерството за култура во Република Македонија. Инаку останатите активности имаме одредени традиционални кои се случуваат во одредени месеци. Летниот период исто така ќе биде повеќе пополнет со културни настани, особено месец јули. Инаку, после овој изложба следува концерт на класична музика во последната недела од месец февруари. Во тек е подготовката и на театарската представа Тигар во режија на Саша Нацевски, во која актери се ученици од Средното општинско училиште Ванчо Пракевиница. Премиерата се очекува да биде во месец март, зашто граѓаните ќе бидат дополнително известени. Во однос на програмата што ја нуди Виничкиот дом на култура, во наредниот период планирани се најмалку 3 гостувања на професионални театри од Македонија, а ќе има и концерти на класична и џез музика, повеќе поетски читања и промоции на книги, а во најава е и промоцијата на најновата книга Афоризми на Саша Мацановски Трендо. Не се опивајте за празникот Свети Трифун, порачуваат свештениците. Традицијата може да се негува, но внимателно со алкохолот. Погрешно е досегашното мислење дека Свети Валентин е католички празник. Православен е и се слави на 12 август. Свети Трифун е православен празник, ден кога црквата го чествува празникот на светителот и заштитникот на лозарите и градинарите. И во никој случај не смее светителот да се представува како пијаница, а уште помалку луѓето да се опиваат на тој ден, апелираат свештениците.
Традицијата може да се негува, но не треба да се претирува со алкохолот. Свети Трифун никогаш не бил пијаница, како што го представуваат луѓето, никогаш не ни одгледувал лозие, ниту учествувал во такви собири. Чествувањето на светителите треба да биде молитвено и литургиски. Она што не загрижува како свештенство е народните традиции, односно знаеме дека на овој ден постои една традиција да бидат закриувани лозијата, традиција која што е во ред, но се до оној момент додека не смееме да ги преминеме границите на едно нормално достоинство на христијанско празнување. Односно знаеме дека закриувајќи ги лозите, лозарите знаат малку да претераат со конзумирањето на алкохол, па така апелираме овој празник да се слави како што доликува достоинствено, значи пред се литургиски да се посети богослужбата, да се упатат молитвите кон светиот Христов маченик, додека таквото опивање, седенки, гозби не се долични, доколку се прават, нека биде сето тоа скромно, во како што доликува чест и слава на светителот Христов. Свети Валентин пак е православен празник, а не католички како што досега се тврдеше. Православната црква го празнува на 12 август. Поместувањето на датумот на 14 февруари од страна на католичката црква е со цел да се искорени или да му се даде христијанска димензија на обредот, кој наполно се косел со христијанските норми на етичко живење, велат свештениците. Но под влијание овој ден го сметат како ден на влюбените, не знам, се разменуваат некои подароци. Значи, апелираме до сите православни христијани, ваквите не можеме да речеме наметнати, туку сами ги прифаќаме и ги внесуваме во пракса некои обичаи и традиции, да не ги практикуваат, бидејќи навистина доколку очекуваме на нашите сакани да им поклониме некој подарок или да ги изненадиме, дали тоа мора да биде на денот на влюбените, туку секој ден е ден за љубење. Нема потреба од одредени денови или празници за да се изрази љубов на некого или да се изненади со подарок, додава Арсовски, и ги поканува верниците на денот на чествувањето на Свети Трифун да дојдат на света божествена златоустова литургија, што ќе се служи во храмот Свети Великомаченик Ѓорги. Следува информацијата од спортот. В сабота се игра второто коло од продолжението во третата кошаркарска лига за мажи. Кошаркарите на Баскет Дино ќе патуваат за Скопје на средба со екипата на Карпош Соколи. Тешка задача ги очекува кошаркарите на Баскет Дино во продолжението од првенството во третата кошаркарска лига. Во второто коло што се игра в сабота, тие ќе гостуваат во Скопје на средбата со екипата на Карпош Соколи. Со оглед што скопјани во текот на есенскиот дел беа неприкосновени во играта, имаа само 2 порази и го освоија првото место, нашите момчиња ќе треба да покажат цврста игра во одбраната и решителност во нападите, за да се обидат да приредат резултатско изненадување. Сепак, ако се има предвид дека на стартот на пролетниот дел, минатиот викенд тие на домашен терен претрпеа неочекуван пораз од Црн Дрим од Струга, тогаш тешко може да се очекува поволен исход од гостувањето во Скопје. Во моментот кошаркарите на тренерот Сашо Лазаров се наоѓаат на дното на табелата со само 2 победи и 7 порази и освоени 11 бодови. Што се однесува до настапот на екипата што се надпреварува во младинската конкуренција во М18 лигата, се уште е непознато кога ќе започнат надпреварите. Во моментот се чека на формирањето на 2 нови групи од по 4 екипи, од кои едната група ќе игра за шампионското место, а нашите кошаркари ќе се најдат во втората, во разигрувањето за освојување на 5-тото место.
Временската прогноза беше последната информација во вестите на Канал 8. Следете ни на нашата веб страница kanal8.mk. Имајте убав викенд. Довидување.